Vjetar va magla, kujnje imat vo glata, imat vo nozete. Во заборев ключен. Еден ум, и за делник, и за празник. Твоја изрека, дедо. Е, знаде, да, што ќе прешчуку, ај ти води скочи до дома, земи во ключот, пушти на джината. И успа да викнеш овај пацка, донета и змејка. Ама после, да ми купиш еден фишек печен на леблеби, а? Да, ако не забор, ајде. Ајде, ајде. Ја, мари, подали. Кој не тера шибри. Мисна заедница да вода. Уро не може да вода, мисна заедница. Чичко доне! О, Глигорче, о татко Глигор, о дедо Глишо. Море масло му извадивте на тоа името. Пак си избегал од училиште. Сите не учат во недела, а некој не ги знае деновите. Оди во места заедница. Ке месите тиганици. Море шере, дете, не јаде колачи со шербет. Не чини сеното и на шарка да го дадам, ке ме ритне. Дркапатке! Убре! Да имав памет! Од памет ке ме извадеше. Како батме, како ветер низоджак. Итен состанок во местна тесна заедница. Дедо ми чека клуч. А, не. А, тој многу време почна да ми арчи откако стана председател. Не, како ќе одам маква расплакана, ке помислат луѓево, мажот ми ме тепал. Е, па сите кажуваат дека ти не го тепаш. Кога со сукало, кога со маше. Чиво, бре? Шо е, бе? Само тебе те чекаат. Каде, бе? Итен состанок во местна бесна заедница. Аман, бе. Таму дедо е главен. Државата му даде молив и тетратка. Да, бе, мајка тоа. Власт, мас и сласт. А, бе, и баста му се поумен од него, бе. Слушай, немој да му кажеш. Е, ако ми го дадеш тот чекот да свртам два круга. Ќе ти го дадам. Оди за репи, гладе. Ајде. Готово, дедушко! Сите ги викнав. Дај го ключ. Еве го клучот. Ој, митан ми е за едно вакво визбиште, тирија барат, и то тирија умо да ти се земи. Помина? Е, боге. Види, шури како свиња од 100 кило, со тоа прстите како кебапчиња му се. Бе, од зловна пацка не ке чуеш пофалба за веки навек. Ајде, бе, изиди го тоа јабокото па да посмене. Денеска на дневниот ред имаме саде една точка. Една точка, али најважна на целиот свет, можа и пошироко. Таа точка на дневниот ред е да му се дајт име на нашиот сокак. Дали некои имат овде нешто против и да имат, не треба да имат. Али сујасен?
А бре, 100 имиња историфте намаса, ниту едно не ви се бендисува. Еве, еве јас ке се жртвувам. Нека се вика Пацкин сокак. Па што? Моја убавина, негова личотија. Ајде бре, ајде мажишта, гласајте. Дома манчата ќе ми загори. Се одбива како 13-то прасе. Ама, слушајте ова колку гордо звучи. Донев сокак! Кој е за? Случајно се совпаѓа со моите име. Да не ме нарутеше, може ќе се насмее. Ако сакате селото да ви е познато и славно, најубаво име е Змелкино Безброј. Пеши до Гличова! Не треба ги буквите како Орис! Не може така! Од небо врема, ба! Не може така! Не. Ние треба случајот да решиме описно. Описно. Пример. Али врни дош на сокак? Глисти излегуваат? Епа тога ќе окрстиме Глишов сокак. Нешто ме боли десно во раме, але вучарка не сум била одамна. Бре, киселини ме фатија од овие ваши предлози. Еве, јас сум воздржан. Што не си воздржан, покрешише до соратија. Туку веднаш бараш голтка. Змеко! Електрик против реума. Слушај, Змеко, ти дома да се мезиш кога ти е слава. Додека решите вие, ќе отиде летото. Еве, за усур ни еден! Апаш, Арамија! Ние овде за твоја арно работаме! Да би арно не видел, да би... Некоби! Ова е женска работа! Се ни одзедовте вие мажишта ни заедни! Хајде лаве на три! Голема фирма, бедно положение. Или ќе ми платат кирија, или некој подома ќе си оди без палто. Ова е личен имот, а не селска прчија. Втор состанок. Дај Боже да помине без степачка. Отварам румбусија. Се вика дискусија, дедо. Еден треба да зборува, а другите да слушаат. Како, кусија? Браво, бе, браво! Се родило паметно дете во глупава фамилија. Луѓе и не луѓе. Ајде, веќе да решиме за тој сокак. Ајде, нека е Пацкин сокак. Ајде, вековито, нека е. Ајде, ке скршам и едно старо бардаче за свечена крштепка. Ајде, Пацкин сокак. Еј, лек против маја сил. Слушај. А сокаком нека се вика мало змејче. Мало змејче. Тај голема да не има. Сега ќе ви објаснам. Трпение е спасение. Се надевам во иднина, ама и сосема заслужено, големиот потат српски да се вика големиот змеј. Пиќи, Гризо, пиќи, ако се пиќи. Ако се пиќи. Горе, слушајте. Доне во сокаче. Нагалено. Тука да се среќаваат влюбени моми и ергени, а наесен да си вариме ракиичка, сливовица. Коњи магаре да се размира без клоцање. Донемо омилено сокаче. Еј, старав кум, ајде здраве! Што убаво се раскомотиле, сега ќе ги нападнам. Митанов сокак и плюс кирија за 6 месеци. Парите на сонце или одржувајте состаноци на полна месечина.
ќе ви земам се, и маса, и каса. Море, види го каков е, како јастреб. Пусти, Митане, имам јас за тебе еден друг предлог. Нека се вика Митаниво, Митаново буниште. Гребам рака дотава. Пуста, Пацке, и тебе нема да те избришеме од заборав. Пацкин кокошарник. Змејкино свинско корито. Глишов герис. Змејкин зимирник. Пацкин отражник. И сега бројте му пари на Джичко Митан. Ке ви го заплени клучот. А така. За 3 месеци наназад, за 4 нанапред и за 2,5 години за воиднина. Дјаволот ги замешал прстите до лакти. Вежба на погрешно место. Ја нема боја вратана да се ја офарба, а не ја врля на глупости вак. Голем мајтап од некое нашо човече. Фирмописец, бре. Буквова З ми е познат. Баш ќе проверам. Не сме ние децата. Ова го начкртал некој повторувач. Не на латиница. Лемот застана на мртва точка. Луѓе се изедовне како ченка печена. Отварам транскрипција. Дискусија, дедо, дискусија. За казна 100 пати да напишеш во државната тетрадка. А да појдеме на некое друго место. Може таму ќе не клукне некое текнувало на лице место. Двајца без тројца. Змејко отиде дома по ракијичка. Лек против маја сил. Значит, сокакот е вака на североисток, што би рекло јужниот југ. Лево слива една има прасина кај Шторината, десно ваму волојеве кај што се чешат од Дабов. Абрејо, ваму гледајте. Еј, што е, надвор мечка во игра? Луѓе и параспори, да се разбегаме. Лудиот Митан ни ги собира и керамидите. Го најдов клучето од конзервата. Моја димензија е. Еве го, горе. Синот Боге, синото небо ми го затемни. Со краснопис, момче! Со краснопис! Не чукајте веќе празна слама. Дедо, наведни се да ти шепнам. Море, јасно. Арно велиш, море, глава бистра. Така треба да реши нашава местна честна заедница. Браво!